Еве ги овие луѓе кои што денес викаат дека тие што денес вечерва биле на протест, тие биле од СДС, од ваму, од таму, а тие иделе, зимале, барале поддршка од СДСМ. Значи, денешните владеачки, пратеници на владеачката гарнитура, кога биле опозиција, оделе ги лажеле синдикалците и барале од нив поддршка. И сега, они ви дадоа поддршка, ви изгласаа. Сега? Сега се од СДС и од Немојте сега Левица. Така, не се сега од СДС, од Левица. Ку за волја на вистината и ДУИ со задоцнување даде поддршка на протестот. Вчера ги спомнав СДСМ, Левица, ДУИ. Иако мислам дека можеби не треба да се мешаат и партиски се А си ќутат. Најубаво. Они беа на власт, можеа да завршат работа, да ја зголемат платата, не ја зголемија плата, ќутете си сега. Значи, зборам генерално како опозиција. Немате теми, не покренувате народ, не давате решенија и од друга страна се налепувате сега на ССМ. Налепувајќи се на ССМ, му штетите на ССМ. Значи, му штетите на работникот. Исто како што ВМРО ДПМНЕ им штети на синдикалците во овој момент, исто штети и партиите од опозиција. СДСМ, Левица, ДУИ. Сте им дале вие поддршка. Вие можевте реално, кога бевте власт, еве го законот, ајде. Сега им давате поддршка за чекај да не гласаат, а не. Така не, не штетете. Исто им штетите. Као ВМРО ДПМНЕ, така и опозицијата му штети на работникот и на синдикатите. Те најдете си тема, најдете си социоекономска некоја прикаска, терајте ја, независно до они луѓето си бараат леб, а не бараат луѓето леб за вие да правите политички поени. Тоа не. Штетници и едните и другите. Оставете ги луѓето на рад.